се враќаме назад на обштествено-политичките проблеми кои не мачат секој ден. Една од нив, особено во овие зимски денови, во овие зимски услови, е и загадувањето. На линија треба да имам пратеничката Велика Стојкова Серафимовска од ВМРО ДПМН, која е заменик координатор на новата интерпарламентарна група, интерпартиска парламентарна група, која во собранието се формираше по иницијатива на граѓанското здружение О2, а чија цел ке има да се бори со овој долгогодишен и горчлив проблем. Добро утро. Добро утро. И ви благодарам многу на поканата и можна се да разговараме за оваа многу важна тема. Така, загадувањето, како што кажав, веќе не мачи години на нас, за веќе очекуваме дека кога ќе дојдат овие зимски студени денови, се будиме и заспиваме во магла каква што имаме денеска. Вие се собравте 39 пратеници од 9 политички партии и веќе одржавте првата средба внатре во собранието. Што дискутиравте на таа средба? На што прво ќе се фокусирате? Значи, ова иницијатива, ние навистина сме многу благодарни на организацијата ОДВА иницијатива, која што изминатите години е доста активна, особено во областта на животната средина, најмногу чистиот воздух. И морам да кажам, за благодарение на нив се создаде ова интерпарламентарна група, пратеничка група, за која што дискутиравме дека нели нема да има никакви политички провирања и влијанија, туку ќе биде навистина за доброто на сите граѓани и затоа голема радост што та навистина дури 39 пратеника од сите застапени групи, значи од сите партии дополнително се вклучија во оваа иницијатива, бидејќи нели здравето за сите е исто и ние сме сите граѓани кои што сме засегнати со оваа состојба. Јас можам да кажам дека и во минатото исто имаше вакви магли во Скопје и во Македонија, но ова што се случува во изминатата година е навистина алармантно веќе за сите нас. И тоа беше најголимата причина да се направи оваа интерпарламентарна група. Ние веќе имавме еден координативен прв состанок во кој што нели ја објаснивме структурата како ќе функционира оваа група, но во средата имавме прв официјален состанок, официјална средба, која што се одржа секако онлайн во овие услови на пандемија, но беше доста продуктивна средбата. И на неа се разговараше како за почеток, нормално што кои се проблемите, кои се предизвиците од оваа иницијатива, навистина не воведе многу добро во целата проблематика. И ние сакавме да започнеме и во она што е нашата ингеренција како пратеници и собранието што може да направи од една повисока инстанца. Тоа беше, например, да се предложат промени на закони и во таа насока предложено беше да се разговара и да се предложат предлог измени на законот за прекршоци, бидејќи станува збор за, според оно што го видовме, според информациите што ги имаме, дека станува збор навистина за многу мали казни, за многу мали глоби, особено оние кои што се однесуваат на големите загадувачи. Но за наша среќа и веќе владата имала слух за тоа, па очекуваме во собрание да стигне и предлог закон за изменување на законот за прекршоци, каде што ќе се зголеми глобата, ќе се зголеми казната, и тоа за 20 пати повеќе од сегашната. Односно, идејата беше на големите потрошувачи да им се зголеми казната, бидејќи за нив нели тие суми кои што ние мислиме дека се големи, за нив не се големи и они ги плакеат најчесто без да го решат проблемот. Дополнително има проблеми со опцијата законска која што овозможува спогодба. Тоа е исто така проблем и сакаме и тоа да се реши, бидејќи не секогаш треба да има спогодба, особено кога станува збор за големи загадувачи кои што не ги почитуваат правилата. Така да тоа беше на оваа средба, може би најмногу за тоа дискутиравме, за како да, особено за големите загадувачи, како да ја подигнеме нивната свесност или како да ги опоменаме, значи како државата кои механизми може да ги употреби за да тие загадувачи навистина го сфатат сериозно ова и навистина почувствуваат што значи кога ќе направат штети, кога нема да го почитуваат законот.
Во ние сме во очекување во парламентот веќе да стигне тој предлог закон и секако во оваа насока, значи нашата намера како ваква една непартиска, да кажам, пратеничка група е да соработува и да заедно да го донесеме тој закон кој што ќе биде за добро на сите граѓани. Но она што е исто така за голема поздравување е и нашата соработка со невладиниот сектор, во овој случај ОДВА иницијативата, која што според мене и според сите меѓународни конвенции, значи мора да функционираме ние на еден ваков начин, значи да соработуваме со граѓанскиот сектор и законодавниот дом. Така да, како за почеток сметам дека оваа иницијатива навистина ќе даде резултат и навистина ние на едно повисоко ниво ќе зборуваме и ќе организираме неколку настани во собранието, каде што пред се фокусот ќе ни биде насочен кон оние институции кои што треба да се грижат за чистиот воздух и за здравата животна средина. Во овој случај станува збор за Министерството, секако за животна средина, основно за транспорт, врски и екологија. Токму тоа сакав да ве прашам. Верувам дека граѓаните ќе поздрават иницијативата за зголемување на казните на големите загадувачи, но останува главниот проблем, а тоа е недовербата дека институциите ќе го спроведуваат законот. И досега владее чувството кај граѓаните многу години наназад дека институции постојат, инспекторати постојат, но недоволно си ја вршат работата. Очекувате ова да се промени кога ќе биде донесена новата легислатива? Знаете како, на нас е ние да ги донесеме законите, а понатаму институциите да ги имплементираат. Но именно затоа и сакам овој пат, значи, не застане тоа само на носење закон, туку да продолжиме понатаму како пратеничка, една интерпарламентарна пратеничка група да ги следиме тие процеси, значи да видиме како се имплементираат тие закони. Па во таа насока и заради екстремното загадување што во моментов ни се случува, ние сакаме, односно, ќе дадеме иницијатива за надзорна расправа, што значи дека ќе се обратиме кон институциите кои што се надлежни, односно ќе ги поканиме институциите да дојдат во собранието на една таква расправа во кој што тие на нам ќе ни објаснат каде е проблемот, зошто не се имплементираат тие закони. Исто така еве и на состанокот се разговараше и за заклучоците од претходно одржаната јавна расправа на 27 ноември 2018 година, значи пред 2 години веќе имало одржана јавна расправа во собранието токму на тема енормно загадување во амбиентиот воздух во Република Македонија. И таа расправа се одржала на Комисијата за транспорт, врски и екологија, значи се донеле одредени заклучоци, пред 2 години зборуваме, но еве 2 години споминати, а ние не го гледаме резултатот од тие заклучоци од таа расправа, односно нашата идеја е во наредниот период повторно да организираме овој пат надзорна расправа, каде што ќе се обидеме да ги детектираме тие тесни грла каде не може да, значи каде не се реализира законот и каде е проблемот всушност. Секако за тоа се потребни и анализи и потребни се сите институции да се вклучат, е сега тука ќе биде нели повторно прашањето на свесноста на самите институции, на самите директори на тие институции, бидејќи очигледно мерки постојат. Значи донесен е и во 2005 година еден акцијски план кој што именно предвидува намалување на емисијата на PM10 и PM2,5 частичките. Меѓутоа и со таа стратегија ние не знаеме до каде е стигнато. Значи тоа е една стратегија за несправување со аерозагадувањето, граничните вредности за PM10 частичките согласно законот за квалитет на амбиентниот воздух. Но еве, значи 9 години поточно поминати од тој законски рок, а ние се соочуваме со зголемено и тоа сериозно зголемено ниво на PM10 частички и сериозно ниво на загадување на воздухот. Нашата задача ќе биде да го убрзаме овој процес, значи да го издигнеме овој проблем како најприоритетен. Токму тоа сакам да ве прашам, во кој рок ќе ги очекувате да ги донесете новиот закон? Видете, во меѓувреме ние знаеме како што се случува и со состојбата и со езерата во Македонија, значи сведоци сме на масовно повлекување на водите и од Преспанското езеро, меѓутоа не е само Преспанското езеро, туку скоро сите езера и природни вештачки во Западна Македонија. Еве вчера имаше една состојба, значи гледавме и сеизмолозите кажуваат дека заради овие потреси се губи водата, многу брзо се губи водата.
има тектонски движења, но во секој случај, значи, веќе има поднесено и барање за надзорна расправа за состојбата на водостојот на Преспанското и сите други езера, што значи дека ние во моментов имаме една сериозна состојба во Македонија на сериозна загроза на животна средина, бидејќи дали станува збор за воздухот или за водата, значи тоа се нели оние неопходни елементи и тоа е загарантирано право на секој граѓанин на оваа земја, дека мора да диша чист воздух и да има чиста вода. Так? Е, сега со оглед на тоа дека е поднесена и оваа надзорна, значи оваа барање за надзорна расправа, ние се надеваме дека ќе се убрза овој процес, значи ќе се алармира на едно повисоко ниво да се организира расправа за животната средина воопшто. Очекуваме тоа да биде потекот на еден месец, овој месец, знаете, собраниските процедури малку се покомплицирани, но сметаме дека приоритетот ќе го даде резултатот и ова интерпарламентарна група, која што апсолутно нема никакви политички претензии на тај поентира, мислам дека во ова структура сега како што сме, навистина сите ќе притиснеме ова, овој проблем да излезе на површина и како приоритет во собранието. Но, знаете, во меѓувреме треба другите закони да се носат и сега тоа ќе биде едно ставање на ред со тоа што се надеваме дека ќе има слух сите, дека тоа е најважното и најприоритетното во моментот. Ние ќе се бориме заедно со одва иницијативата, која што наистина повторно ќе ги пофалам, се многу ажурни, многу мотивирани за ова, како и сите ние, но понатаму се надевам дека ќе се приключат и другите невладени организации кои што го третираат овој проблем во државата, а ги има доста. Така, граѓаните ги интересира која година точно ќе имаме зима без магла и без екстремно загадување на, на воздухот. Да, тоа е малце, не знам, не можеме да кажеме која година, знаете, тоа е процес, како што поминале години и години да стигнеме до оваа точка на вакто екстремно загадување. Веројатно не може тоа преку една за една зима или за една година да се среди, но на нас е да ги повикаме сите институции, сите чинители, сите субјекти кои што учествуваат во ова загадување, во создавањето на ова загадување, ете да се зголемат за почето казните, значи дури се размислуваше да биде, например, за особено за големите потрошувачки казната да биде најмалку 20% од нивниот годишен приход, што веќе ќе биде нешто што тие ќе го почествуваат како сериозна казна. Значи се разговара на теми и за малите домакинства, се разговараше на тема, например, и дека да, и покрај тоа што еве се зема инвентори, но и палетите со каков квалитет се, значи што увезуваме, што користат граѓаните за огревен материјал. Така да тоа е една вака навидум изгледа дека е едноставно, но не е, бидејќи тоа е комплексна една тема, широка, многу чинители има, тука се домакинствата, малите домакинства, кои што не се така лесни за контролирање. Ние гледаме дека загадувањето не е само во главниот град, не е само во големите градови. Значи, гледаме дека верувам дека граѓаните поздравуваат тоа што конечно ги послушавте вие претениците, граѓанските здруженија кои се занимаваат со ние сме избрани од граѓаните, да бутиме за граѓаните и според мене. А верувам дека ќе поздрават и оваа соработка практично помеѓу 9 политички партии. Господја Велика Стојкова Серафимовска, ви благодарам што одвоивте време утринава да ставите в утрински брифинг во наредните денови. Секако ќе биде темата актуелна, па се надеваме дека ќе ве видиме и овде во студиото. Ви благодарам на вас и еден апел за сите медиуми. Значи, убаво би било кога ние би разговарале за квалитетот на воздухот, но и на животната средина во текот на целата година, не само во ноември. Така да очекувам и подршка од медиумите за ова што еве ние ќе се обидеме да го направиме во овој период. Верувам и дека благодарам уште еднаш на поканата. Верувам и дека ќе ја добиете со оглед на тоа дека секоја зима ние медиумите се занимаваме со овој како што веќе кажав горчлив проблем. Сосема за крај тоа беше заменичката координаторка Велика Стојкова Серафимовска, пратеничка на ВМРО-ДПМНЕ на оваа интерпартиска парламентарна група.